Кризниот штаб на Стопанската комора одново заседава. Темата е енергетската криза и проблемите со високите трошоци за струја. Предходно, комората и даде ултиматум на владата заклучно со вчера да донесе пакет антикризни мерки и воспротивно предупреди дека околу 20% од фирмите ќе затворат и ќе ги отпуштат вработените. Но по вчерашниот состанок во владата, бизнис заедницата попушти и го пролонгираше рокот за уште нови 7 дена, владата да го комплетира пакетот мерки. Без мерки и конкретни решенија заврши состанокот на Економскиот совет во владата. Во најава е зголемување на производството на електрична енергија од ЕСМ за 25%, како и напори да се обезбеди електрична енергија со пониска берзанска цена, за што веќе се водат преговори со неколку држави. Одново, во игра е вклучувањето на електраната ТЕТО, а нејзиното производство би било понудено на приватниот сектор по фиксна цена, согласно движењето на берзанските цени на газ. Но за овие решенија потребно е што поскоро изгласување на законот за задолжување во Европската банка за обнова и развој од 100 милиони евра, со што би се обезбедиле ликвидни средства по исклучително поволна каматна стапка за индустријата и за работењето на ЕСМ во услови на криза.